организирана набавка на опрема, на репроматеријали, после тоа исто така и пакувањето и продажбата на самиот производ, медот и другите производи преку задругата, сигурни сме дека многу полесно и подобро ќе оди на пазарот, а во тоа ќе се уверат и нашите останати членови кои не се моментално во нашата задруга, со самата реализација на овој проект сега што веќе го реализираме преку Европската Унија, преку КЕР и Македонската развојна фондација за претпријатија. Веќе сме во завршна фаза и голема благодарност исто така и до Македонската асоцијација на земјоделски задруги, каде ние сме членови од самиот почеток, од 2012 година и основачи. Многу ни помага, лобира, ги застапува нашите интереси преку сите државни институции и внатре во државата и надвор. Се одржуваат разни работилници за едукација, за запознавање со нови проекти, за аплицирање и така натаму. Значи, од голема помош ни е Македонската асоцијација на земјоделски задруги. Паролата „Заедно е подобро“, секако ние сме свесни тоа дека заедно е подобро. Ако се здружиме во задругите, многу подобро, полесно ќе ги решаваме сите наши проблеми и во однос на набавката, и во однос на пласманот. И ги повикувам сите задруги и новоформирани да дојдат да се зачленат во оваа чадор организација, зашто вистина сите ќе имаат голем бенефит.